Лош старт на пролетна полусезона има Осогово, која и од второто гостување се враќа со пораси без постигнат гол. Жолто-сините на средбата со екипата на Баби во Штип одиграле рамноправно, но старата болка и ефикасноста ги казни со нов пораз. На конечниот исход на дуелот помеѓу соседите влијаело исклучувањето на голманот Данев, па без резервен голман, добри 30 минути голот го бранил фудбалерот Манчовски. Лошиот старт во пролетниот дел од првенството е последица на низа малери кои го следат кочанскиот клуб. Прво, во зимскиот преоден рок, Осогово остана без тројца одлични фудбалери кои заминаа во Слога од Виница. Потоа, пред првото пролетно коло, се повреди првиот голман на екипата Петар. А поради семени причини во Свети Николе не игра ниту браќата Манчовски. Сето тоа во ситуацијата во која се наоѓа кочанскиот третолигаш ја разнеше само до вербата на фудбалерите. Меѓутоа, веќе во недела на стадионот Никола Мантов, гостува екипата на Тиверија, која исто така имаше слаб старт. Па во Осогово со право очекуваат прекинување на црната серија и освојување на трите бода, со кои ќе се фати приклучок кон средината на табелата.